Здраво, Македонијо, земјо на срекни луѓе. Еве ќе видите некои од посрекните што живеат во ваква царска земја од последниве неколку денови. Први меѓу најсрекните се вработените во УЈП. Или за 30% повисоки плати или генерален штрајк на околу 1200 вработени во управата за јавни приходи. Ваква порака испратија работниците на предупредувачкиот протест пред Министерството за финансии. Лути дека првиот финансиер без име не го спроведува новиот колективен договор кој го скроиле заедно. Срекни што се тука меѓу нас се и од судската администрација. На предупредувачки протест излезе денеска судската администрација. Истиот беше во организација на независниот синдикат на судска администрација и Сдруженијето на судска администрација, кои бараат да се вратат додатоците на плата, како и да се донесе новиот закон за судска служба. Значи, ние подитно повторно ќе побараме исто како кој председателот на судскиот совет да ни ги вратат додатоците на плата до 35%. Ептен срекни и задоволни од политиките на државата се и лицата со посебни потреби. Како што функционерите си ги зголемија платите за 78%, за толку да се зголемат и нашите примања. Луѓето со инвалидитет кои сега земаат 8500 денари социјален додаток, бараат повеќе пари за попристојни услови за живот. Суарет е слеп, али нема послепи луѓе од оние што не сакаат да видат. Има овде и глуви луѓе, но нема поглуви од тие што не сакаат да слушнат. Спроти нас тие во Белата палата, што ги изгласа народот, си ја покачија платата за 78%, тоест за 700 евра. А народот во Македонија работи 2 месеци тешка физичка работа за 700 евра. 3 години поред баравме немавта, па 15%, па ќе видиме 25%. Значи сите соопштенија го ги анализираме од Министерството за труд и социјална политика, носат кон тоа ке, но до денеска ништо немаме. А и болните од ретки болести цутат од среќа што власта како пупка ги отвори сите проблеми и веднаш им ги реши како што и им вети. Набавката на трикафта и за други пациенти е заглавена во владино министерски лавиринти, реагираат родители и пациенти со цистична фиброза. Повеќе од месец и половина откако добија ветување од надлежните, дека за 15 дена лекот ќе го добијат и останатите кои се во влошена состојба. Болните и нивните семејства се уште ја чекаат модуларната терапија, за која, како што велат за нив, живот значи. Болеста самата по себе си прогресира. Со оваа терапија која моментално имаме, ние не можеме да ја спречиме. Не се работи толку интензивно за овој проблем да биде решен. Срекни што имаат вакво добро државно водство се и земјоделците. Земјоделците од Тиквешијата веќе трет ден поставуваат блокади на патниот правец Прилеп-Градско кај клучката за Кавадарци. Бараат итно решавање на хаваријата на сифонот Макарија, пелагониските сточари повторно оставени на чекање. Ништо од ветувањата дадени уште на почетокот на април, дека до крајот на мај ќе им бидат исплатени субвенциите за лани предаденото млеко, како и по грло добиток. Сега тие немаат пари за тековните земјоделски работи, а од царските политики пресрекни се и во царината. Вработените во царина преку предупредувачки протест ги бараат своите права за исплата на додатоци од 30% на редовната плата, за кои вела дека им следуваат според член 67 параграф 3 од Законот за царина. Речиси сите синдикати бараат протест и не се исклучува можноста да се организираат заеднички протести на административците. Што се однесува до затворањето на границите, вели дека ова прашање ќе се дискутира во органите на синдикатот. Ова се само дел од нашите сограѓани кои во последниве 7-8-9 дена на улица решија да покажат колкава среќа во себе кријат затоа што имаме ваква ултраспособна власт. Што, не верувате? Ќе ви докажам ресор по ресор што работеше нашава власт изминативе десетина дена. На почеток одиме со Министерството за транспорт и врски. Само што започна летната сезона, главниот пат за влезот во Охрид е блокиран поради градежните активности кои се одвиваат таму.
Поради ова имаше многу реакции. Градоначалникот на Охрид Кирил Пецаков, кој доаѓа од редовите на ВМРО ДПМН, побара од владата и Министерството за транспорт и врски да се пролонгираат градежните работи на автопатот на влезот на градот, кои според предвидената динамика ќе завршат за 45 дена. Не постои логично оправдување или логичен одговор на она зошто сега беше потребно во овие денови. А одлични се и политиките во здравствениот сектор. Почна чистката на меджити во јавното здравство. Професор доктор Сашко Јовев, кардиохирург, познат по тоа што го предводеше тимот што ги изврши првите трансплантации на срце во Македонија, е разрешен од функцијата директор на државна кардиохирургија. Жестоки реакции во јавноста откако министерот за здравство Фатмир Меджити вчера одлучи да ги изедначи цените за приватно лекување на граѓаните на Косово и Албанија со македонците во државните клиники. Министрот ја правдаше одлуката, велејќи дека граѓаните на Косово и Албанија не биле странци, па затоа во државното здравство. Тие ќе се лекувале по исти цени како и македонците. Многу сме силни и кога образованието е во прашање. Иста песна и одесен. Дел од учениците повторно ќе останат без учебници поради неажурноста на институциите. Последниот пример со учебникот по македонски јазик кој учениците го добија пред крајот на учебната година, најверојатно ќе се повтори од септември, зашто според новата програма, летово треба да се изработат учебници за трето и шесто одделение. А силни реформи периодов имаше и во правосудниот систем. 14 луѓе изгореа во болница во 21 век. Виновник е еден обичен кабел и освен условните казни за директорите, правосудството ниту сакаше, ниту имаше волја и храброст да ги гони сите одговорни од врвот па надоле. Министерот за здравство и одговорните во министерството директно се одговорни за стандардите и условите во болниците, коментира за Алфа адвокатот Звонко Давидовиќ. Замислете да ви изгорат пациенти во болница и вие како министер да не најдете за сходно барем морална политичка одговорност да понудите и да дадете оставка. А реално е да си признаеме дека и кога се евроинтеграциите во прашање, бележиме сериозен напредок, па така не само бугарите во уставот, туку и мал милион други работи ќе не кочат на патот кон унијата, бидејќи сме најјаки и за инает сакаат да не кочат тоа неспособните европјани. Криминал, корупција, владење на правото, условите во правосудството, сите овие работи ќе бидат сериозна пречка на Македонија на патот кон ЕУ. Бугарија не е единствен проблем. Експертите порачуваат дека Македонија мора многу да работи на домашните задачи, доколку сака напредок кон Европската Унија. Отворањето на поглавјата при евентуален старт на преговорите со ЕУ ќе представува сериозна главоболка на сите во власта, бидејќи токму таму доаѓаат најголемиот број од проблемите. Симонита Кацарска од ДЕПИ порачува дека зборовите на холандскиот амбасадор за условите во правосудството нема да се единствените кои Македонија ќе ги добие наредниот период. Економија, кој спомна економија, и таму сме исклучително силни и имаме одлични политики. Наместо да ги користат службените возила за приватни цели и на тоа да се трошат огромни суми државни пари, власта да ги даде за да ја живне економијата. Владините функционери мора да почнат да штедат и да престанат да злоупотребуваат. Председателот на Стопанската комора Бранко Азевски соостри критики кон владата, која како што вели мора да преземе одговорност. Азевски од месечното обраќање на тема извоз порача дека Македонија цело време е во кампања и никој не се занимава со важните и реални проблеми, а лошите економски политики ја билдаат сивата економија. Ќе воведите посебни таблици за службените возила. Службените возила ви се наоѓаат сабота и недела по нивите, по швалераи, по не знам каде недозволени активности. И ќе заштедите и тие пари ќе ги дајте за извоз. А кога имаш добри стратешки политики во економијата и резултатите нема да доцнат и бројките ќе покажат колку добро работиш. Македонија е на врвот од земјите во регионот според стапката на инфлација, меѓу последните по проекциите за економски раст од Светска банка. Откако настапи економската и енергетската криза, Македонија речиси цело време го држи врвот по стапка на инфлација. Од сите овие силни економски успеси, пресрекни и презадоволни се и обичните граѓани. Бога ми, вредноста на парата беше поголема тогаш него сега, што е сега, да се зема повише, ама нема вредност. Убаво е да ни се големи платите, сите да можеме да си купуваме, ама тоа е. Платите не ги качуваат. Повише трпиме за јадење. Колку вода за струја, 10.000 пензи имаме, водата ќе платиме, струјата нема за друго ништо. Порано друго беше. Нема да јаде човек, нема на лекар. Лековите
Лековите не може да ги платиме сега. Порано подобро ли се живееш? Многу подобро. Многу подобро. Иако беа помали пензиите? Иако беа, се искачаше на крај. Толку е добро во Македонија што дури и УЈП протестира, како што видовте претходно, а успеси бележиме и во спортот. И таму нема ни криминал, ниту неодговорно работење. Признание за злоупотреби и кривична пријава. Ова не е доволно за Наумче Мојсовски да си даде оставка од директорската позиција во Агенцијата за млади и спорт. Тој денеска призна дека се правила злоупотреба со ваучерите, но наместо одговорност, тој зборуваше како после сеќе ги сменил работите. Сите овие одлични мерки ги полнати училиштата во Македонија. Вистински процут и национална ренесанса се случува во целата земја, од исток до запад. Едноставно, сите сакаат не само да останат дома, туку и да прават по 2, 3, 7, 12 деца кои ќе уживаат во плодовите на успешните политики на власта. Алармантно намалување на бројот на запишани првачиња во Прилеп. Од предвидените 802 деца кои што требало да се запишат во 10 основни училишта, во прво одделение се запишале само 480. Алармантни податоци од источниот крај на земјава. Бројот на ново запишани првачиња намален за 40%. Секоја година се помалку деца се запишуваат во училиште, но ваква бројка немало во последните 20 години. А кој впрочем не би сакал да живее и да работи, да создава и да плаќа даноци во земја во која се е толку транспарентно, особено трошењето на нашите заеднички пари. Вице-премиерката Славица Грковска нема информации дали фирми блиски до владени функционери ќе бидат вклучени во изградбата на автопатите што ќе ги градат Бехтел и Енка. Она што засега е познато дека подизведувачи ќе бидат македонски фирми, а тоа според Грковска е еден од бенефитите на тој проект, бидејќи ќе донесе работни места и вработувања во многу домашни фирми. Се разбира дека добрите политики отвораат и нови работни места. Можеби нема реално почеток на градежните работи кои, како и датумот за преговори со Европската унија 5 пати го добивме, но никако да тргне работата. Но тоа не е пречка за вработување на нови кадри во нашата силна економија. Поранешна пратеничка на ДУИ ќе му биде помошник на Груби во координирањето на изградбата на автопатите. За тоа секој месец ќе плаќаме хонорар од над 70.000 денари, а до крајот на нејзиниот договор помошничката на Груби ќе не чини над 60.000 евра. Градежната инженерка Семијел Хасани Зибери, која работи во приватна фирма во Тетово, е само еден од вкупно 9 кадри кои се ангажирани на проектот уште пред да биде фрлена првата лопата. Над 1000 евра месечно или над 57.000 евра во наредните 5 години ќе му плаќаме и на Рами Јусуфи, кој ќе биде координатор на единицата за подготовка на проектот. Вработени се и двајца специјалисти за експроприација, меѓу кои председателот на Советот на општина Дојран Радко Ајцев, кој на последните избори беше кандидат на листата на СДСМ. И се разбира, доколку било кој има сомнеш и има било какви замерки, може да се упати слободно кон судските инстанци кои без проблеми, без никаков притисок ќе ги решат сите дилеми. Истражувањето направено меѓу судиите и обвинителите покажува дека дури 1/3, 36% од судиите пријавиле дека имале притисоци од извршната власт и речиси исто толку од политичките партии, но поголем број, дури 46%, искусиле притисоци од своите колеги, најчесто од повисокиот ранг. Слично е и кај обвинителите кои се пожалиле на притисоци од колегите, власта и партиите. Соединетите американски држави пак се разочарани од состојбите во судството. We all know that something needs to change. The status quo here just is not working. At the U.S. Embassy, we routinely hear about allegations of corruption. Most often, we hear about undue political influence on the judiciary, whether it be on judicial appointments and dismissals or on case outcomes and delays. Ете, пофални зборови доаѓаат од сите страни, а и како да не доаѓаат за земја во која и откако ќе умреш, тешко е да имаш мир. Во петок протест пред собрание доколку до утре не се најде решение и не биде погребан Мемет Камбер кој пред 3 недели почина на Карил. Од невладината Ромалитико на овој начин ќе го искажат револтот бидејќи телото на момчето долго време е во капела во Бутел, а институциите се уште талкаат низ лавиринтот. Од Карил го предале како непознато лице.
а мој термин бараат веродостоен документ од управата за матични книги. Од Ромалитико вела дека овој случај е само еден од стотината во нашата земја кои или немаат извод или се без лична карта и државјанство. А додека си жив, нештата стануваат се подобри и подобри. Оптимизмот доминира, надежта владее, возбудата од иднината во Македонија е се поголема и поголема. Дел од граѓаните не се оптимисти дека не чека светла иднина. Во анкетата што ја спроведе Националниот демократски институт, 40% од испитаниците веруваат дека економската состојба, животниот стандард, висината на платите и пензиите ќе се влошат во следните 12 месеци. Токму овие работи ги посочуваат како најголем проблем во државата, но и криминалот и корупцијата, инфлацијата и селувањето и невработеноста. Речиси половина од испитаниците најголем дел од семејниот буџет го трошат само за храна. Исто така, скоро 50% од анкетираните се изјасниле дека или повремено или често имаат потешкоти да платат сметки на крајот на месецот. Мнозинството испитаници во истражувањето веруваат дека владата незадоволително се справува со главните економски предизвици, критикувајќи ги и ефектите од неодамнешните антикризни мерки. За крај на прегледот на успесите на владата, еве и еден бонус. Ке ви пуштам видео, а вие, ако познаете кој е човекот на видеото, добивате награда. Работата ја почнавме со овие дадени зборови: транспарентност, намалување на корупција преку дигитализација на јавните услуги во нашата држава. Во овие 100 дена ние успеавме. Значи, направивме иницијатива на Министерство за информатичко општество и администрација со слоганот Дигитална ера. Ова, дами и господо, верувале или не, е министерот за информатичко општество и администрација Азир Алију. Човек кој верувам дека 98% од вас прв пат го гледате во својот живот и име кое веќе му го заборавивте, иако го кажав на почетокот на реченицата. Па така е кога живееме во Шведска и не ни знаеме кои се членовите на владата. А додека сме таму, иако се волку успешни, тие сепак не би имале против дополнително да се поарчат, да се жртвуваат за доброто на сите нас. Па така, деновиве од владата се слушаше ова. Поред нив меѓупартиските разговори треба да продолжат. Ако Вачевски дополнително е подготвен да го остапи и премиерското столче за Мицкоски во широката влада која претходно ја понуди. Подготвени се да се откажат од сите досегашни позиции, вклучително и од барањето за премиер Албанец, а премиерското место да му го отстапат и на ВМРО ДПМН. Дуи би се повлекла од сите позиции во владата. Иако никој не го побара тоа од нив, Алијанса за албанците денеска самата соопшти дека и таа е подготвена да излезе од владата. Само ВМРО ДПМН е да гласа за уставни измени и на таков начин да се продолжи европскиот пат. За мене е многу важно државата да исчекори напред. Воопшто не размислувам за моje лични позиции или така натаму. Тоа не е важно. Важна е Македонија и важни се граѓаните на Македонија. СДСМ би дале и власт и премиерско место, ДУИ би дале премиерско место, Алијанса, иако никој не ја прашал, и таа би дала власт само за доброто на Македонија. Оливер Спасовски пак вели дека тие биле неважни како личности кога Македонија била во прашање. Каков трогателен гест и какви трогателни тонови. Уште да беа волку кооперативни пред да го потпишат катастрофалниот француски предлог, како што се сега, и да се обидоа тогаш, а не сега да изградат национален консензус кој ќе беше кон нас. Ама тогаш за нив опозицијата беше ваква. Но многу е трагично, залудно и бесполезно да водите квази дебати и борби со политички противници, какви што ги имаме во државава. За жал, како многу пати во нашата историја, во постарата и во поновата, се соочуваме со луѓе и структури кои не ја сакаат својата држава, кои се радуваат кога има криза, кои посакуваат туѓа несреќа за да ја создадат својата среќа. Се соочуваме со гол, ефтин и опасен популизам, кој е базиран на национализам, лажен патриотизам и примитивизам. Започнуваат борба за живот и смрт. Демократскиот дефицит и заробена држава имаат име и презиме, и тоа е ВМРО ДПМН. Тие веруваат дека колку е полошо за земјата, толку е подобро за нив. Нивната цел е да запалат оган. Овие пиромански политики се реална закана за земјата.
Видиш, тогаш опозицијата беше небањата, спиеше на таван, имаше вошки, а сега се тепаат кој попрво да им ја даде сопствената фотелја, да им ја отстапи. Зошто? Затоа што оние кои некогаш Ковачевски ги нарекуваше антимакедонска партија која се радувала кога Македонија пропаѓа, денес ги нарекува браќа. И затоа понудив ВМРО ДПМН да биде дел од владата, ВМРО ДПМН да влезе во владата и тоа 50% од министерските места кои што ги има Социјалдемократскиот сојуз да ги отстапи на ВМРО ДПМН, сметам дека е тоа најфер, братски, пола-пола, за да може да види народот дека се работи за искрена намера, братски, пола-пола, братски. Појасно ли ви е сега во каква држава живееме и каква прекрасна, силна, моќна и успешна власт имаме? Ке да објасниме со мојот вечерашен гостин, одличниот и искусен Дарко Јаневски, познатиот новинар. Ке биде жестоко. Започнуваме веднаш. Вечерното шоу Саботно издание продолжува со разговорот во студио. Вечерва тука по трет пат чинаме новинарот Дарко Јаневски. Дарко, добро вечер, добре дојде. Добро вечер, добро дојде. Тебе, за моја среќа, не ти треба некое големо представување. Сите кои што барем на ивица вака на интересот име се што се случува во Македонија добро знаат за каков калибар се работи. Ти благодарам што си вечерва тука. Особено што денеска би сакал да започнеме со еден тажен црн јубилеј за мене. 17 јуни 2023 година се 5 години од потпишувањето на Преспанскиот договор. 5 години подоцна, како ти изгледаат сите тие силни ветувања што тогаш им беа продавани на еден дел од луѓето кои што излегоа на неуспешниот референдум? Каде е денеска Заев, каде сме ние, каде е Македонија? Па не се работи за ветувањата. Проблемот е што ние направивме едно класично злосторство кон себе со потпишувањето на тој договор. Тоа е сигурно е единствен договор во светот во кој со политички подпис се менува дел од науката, во овој случај историската наука. Таму ние подпишавме дека на некој си Заев му беше, односно и тајфа цела, Заев, Димитров, Шекерински и така натаму, подпишаа дека дел од историјата и припаѓа на Грција. Може да замислите какво научно злосторство е тоа. Може да се спореди зошто да не утре да се соберат политичари, например, од Македонија и од Грција и да потпишат дека, да кажеме, на кардиологија ќе се лечи според тој протокол кој што они го потпишале. Тоа е малце вулгарно може би звучи споредбата, но во суштина тоа е тоа. Ние потпишавме дека историјата до 7 век и припаѓа на Грција, наспроти поголемиот дел од историчарите кои што не сметаат така. Не се работи само за нашите историчари, станува збор за тоа дека дури и светски историчари, например, еден од најголемите познавачи на античкиот период, посебно во времето на првиот век пред нашата ера и неколкуте наредни векови од нашата ера, и еден од најголемите експерти по Новиот Завет и Библијата, Барт Ерман, кој што предава во Северна Каролина универзитетот, кој што вели дека историјата не може да утврди апсолутна вистина, што ние го сторивме со Преспанскиот договор, туку може да утврди степен на веројатност. Односно, нешто веројатно се случило и сега различно се степенува според доказите. Меѓутоа, не можете да кажете дека едно нешто е апсолутна вистина. И тоа го објаснува мощно пластично со фактот што вие, например, во медицината, во химијата, во физиката и така натаму, може да направите експеримент, нешто да утврдите и тоа да го повторите, потоа да видите дали првичното било точно. Во историјата тоа едноставно
едноставно не е можно. Од тука не постои апсолутна вистина. Постојат два дела на факти. Едниот вид се ноторни факти. Например, факт е дека Александар Македонски живел, факт е дека Гоце Делчев бил роден, се борел, живел, погинал и така натаму. Меѓутоа, се друго спаѓа во степенот на релативност. И факт е дека топонимот Македонија овдека постои едно 3000 години, 2700. Тоа е другиот проблем, што ние нашата националност ја влечеме од името на територијата, која што во овој случај и ја препишавме на Грција. Токму за тоа зборував. Значи, ние подпишавме апсолутно дека тој термин и припаѓа на Грција, историски гледано, и од тука натаму се влече линијата на сите проблеми кои што ние ги имаме, вклучувајќи ги и тие со Бугарија. Така што, со тој договор од Преспа, како што реков, беше извршено своевидно злосторство врз нашата националност, меѓутоа и врз самата наука, и зачудувачки, посебно зачудувачки беше, да не зборам сега на страна тоа дека имавме референдум, дека го игнорираа тој референдум. Зачудувачки е што за такво нешто застана западниот свет. Навистина ти е зачудувачки? Не мислиш дека едноставно за мокните кругови од запад, во конкретниот случај, не исклучувам дека е така и на исток, дека целта ги оправдува средствата, дека на нас гледаат како на неандерталци, некакви, нели, на балканскиот начин. Тоа е точно. На нас гледаат како на некое племе кое што лесно може да се обликува. Неколку пати сум го спомнувал србинот Јован Цвијич, кој што зборувал пред век и 20 години, зборувал дека сме тесто кое што може да се меси. Тоа беше поидовната премиса. Меѓутоа, тоа е политичкиот дел. Јас зборувам од аспект на науката. Вие во историјата не можете со сигурност да апсолутно да воспоставите вистина за тоа што бил и кој бил Александар. Единствено решение беше да грците нека си го слават или нека го што сака нека прават, меѓутоа и ние имаме право на тоа, бидејќи живееме на таа територија. Дека тоа е така, дека во историјата не можете вие да поставите апсолутно вистина, дека за секоја ситуација има неколку можни видувања. Ние си го одзедовме правото да толкување. Ако ми дозволиш, ќе се послужам малце поекстензивно со еден пример. Најпродавана и најчитана книга во историјата на човештвото е Библијата. Да. Прво, најстаро Евангелие таму е Евангелието по Марко. Иако во Библијата прво е Евангелието по Матеј, па потоа следи Марко и така натаму, затоа што кај Матеј е дадено раѓањето на Исус. И сега има многу такви примери, меѓутоа јас ќе го наведам следниот за да илустрирам дека за една работа може да има различни видувања. Има една сцена каде што лепрозен му приоѓа на Исус и му вели: Господи, ако сакаш можеш да ме излечиш. И кај Марко сега стои буквално вака. Исусот како се смилостиви, ја пружи раката и му рече: оди, ти си излечен. Значи, употребен е терминот откако се смилостиви. Значи имаме една ситуација во која што Исус покажал милост кон човекот и го излечил. Меѓутоа, истата сцена сега е препишана кај Матеј и кај Лука. Меѓутоа, таму го нема терминот се смилостиви. Зошто? Затоа што они кога го виделе тоа, си рекле: чекај малце, Исус е сам по себе милостив. Зошто има потреба да се... Даме хумани, пречовечки... Нема потреба да се потенцира тој термин. И таму стои, значи, Господи, ако сакаш, можеш да ме излечиш. Исус вели се сврти, се составува терминот се смилостиви и му рече: оди, излечи се. Секој е вистината. Значи, имаме две ситуации за една иста сцена. Едната е каде што Исус покажува чувство на милост, другата е каде што
тоа чувство не постои. За да биде поинтересно, меѓутоа, во најстарите евангелија по ракописи, преписи по Евангелието по Марко, во вториот век од нашата ера, не стои терминот се смилостиви, туку стои терминот се разжести. Исус, откако се разжести, ја пружи раката и му рече, оди, ти си излечен. Значи имаме трета ситуација, значи трета сцена. Како се подоцна некој кога препишувал и се смета дека терминот се разжести стои и во оригиналот кој што никој не го видел, бидејќи не постои во оригиналот на Евангелието по Марко. Не постојат ни првите копии, постои копија 200 години после него, меѓутоа постојат три различни сцени. Едната е во која што Исус покажал чувство на разжестување. Зошто? Се смета дека тоа го направил затоа што поидовната идеја е како можеш да ме прашаш дали сакам. Нормално е дека. Нормално е дека сакам. Подоцна, кога некој монах го препишувал тоа Евангелие, се соочил со истата дилема и рекол, чекај, како може да стои терминот се разжести? Не, ќе го сменам во терминот се смилостиви. Значи имаме втора сцена. И на крај имаме трета сцена каде што нема никакво чувство. Значи за една иста ситуација имаме три различни варијанти. Која од тоа е апсолутната вистина? Ниту едно е брилијантно објаснување за тоа како се пишуваат историски. Замислете сега ќе најдат некој црпнат од Муртино и тој со некој од не знам, од било која земја, ќе потпише дека апсолутна вистина. Апсолутна вистина, например, во средниот век било дека земјата е рамна плоча. Така е. Што правиме? Апсолутна вистина во средниот век било дека луѓето можат да се лечат само со пијавици. Ако го земеме тоа така, тогаш ние денеска немаше да стигнеме до овој степен на развој на медицината. Точно. Настрана тоа што многумина сметаат дека освен антибиотиците само хирургијата се развила, тоа не е моја област, нема да навлегувам и да елаборирам понатаму. Молекуларна биологија, генетика. Так, да, добро. Меѓутоа, ние ќе сме останале на нивото. Ќе живеевме по 40 години. Од средниот век ќе живеев, да, просечната возраст ќе ни беше просечната возраст во која што луѓето умираат ќе беше 40-50 години и така на. Токму тоа ние го направивме со Преспанскиот договор. За оние што се присталици за членството во НАТО, сето тоа членство во НАТО го анулира ова претходното, меѓутоа јас мислам дека е обратно, дека никакво членство во било каква организација е доволно за да го субституира ова злосторство кое што ние го направивме. Прво, од политички аспект, второ, од научен аспект. Да не зборам за тоа дека ние самите себе си поништивме дел од историјата. Ако си приметил практично, ретки се тие од кои што кај нас предаваат или се занимаваат со античката историја. Изумира таа катедра. А кои што излегле со став кој што би противречал на ова што е направено со Преспанскиот договор. Ние имавме ситуација во која што велевме во ред. Кажете какво име сакате за да влеземе во НАТО, само да не биде помеѓу Република и помеѓу Македонија. И тоа беше тоа што го нарекуваше екс-председателот Иванов сосема разумен компромис на кој што требаше да се инсистира. Во двојна формула варијанта. Односно позицијата која што ни беше во Букурешт. Главниот аргумент на грчкиот премиер во Букурешт беше не можете вие да бидете македонци затоа што сум јас македонец. Тоа го кажуваше и во камера. Да. Затоа што сум јас македонец. Таа е нивната појдовна идеја. Така што нас, после тој Преспански договор, ни останува да си најдеме идентитет, доколку не си најдеме.
Не го најдоа тие со косата црта. Ете така, доколку тоа не го сториме, односно доколку не се откажеме целосно од македонскиот идентитет, допрва ќе видиме сега улогата на фронтмен ја презедоа бугарите, меѓутоа допрва ќе видиме ако дојдеме во ситуација да преговараме со Европската унија дека грците на секој чекор ќе не блокираат се до конечно исчезнување од документите на терминот македонски за нас, бидејќи таму стои една одредба употребата на терминот од Македонија или придавките од незе немаат врска со хеленската култура, па лепевме плочки, па зар ние на секој од нас ќе си лепиме самите плочки, да, јас сум македонец, ама немам врска со тоа. Не, терминот Македонија, придавките изведени од него се антички. Антички термини. Од таму пред тие не се измислени во средниот век. Во средниот век, не знам, во 19 век имало забрани и така натаму, меѓутоа тие се антички. Тој антички период со Преспа ние им го предадовме на грците и тука нашата приказна прилика завршува. Формално правно. Во меморијата на народот не може да се... меѓутоа да не забораваме дека они ќе се обидат тоа да работат. Ќе играат на долг рок, полека да не кршат и ке луѓето да се наметнува поинаква свест од таа која што постои во овој момент. Проблемот е тука нема контратеорија во тој план, ако име баш таков. Јас гледам вака на нештата. Апсолутно ќе се потрудат да избришат се околу нас, а поврзано со името Македонија, но од друга страна можеби сакам така да си давам надеж и да верувам, гледајќи како пред 150 години луѓето кога мирисале дека доаѓа период кај што ќе се има можност да се формира да се здобијат со некаква независност, да се формира држава, нели, во Крушево дури и република, дека правејќи си рефлексија на своето потекло, на што го слушале од своите дедовци, прадедовци, тие секогаш зборувале и за Филип, и за Александар, за крале Марко, за цар Самуил. Ги немало, разбирливо, Омуртак, Телерик, Токту, Тервел, Кубрат и другата екипа за која што ќе зборуваме подосна, но бидејќи ја познаваш историјата, а бидејќи пред 5 години имаше луѓе кои што вика идентитетот не е сапун да се истроши, не е точак да ти го украдат, правеа такви кампањи, како да се божем слепи за тоа каква политика имало во Грција. Сите или имаме или познаваме некој кој што има роднини во Грција, 48 година не е пред 1000 години. И обидите за уништување, нели, за забрана за говорење македонски јазик, се општо познати и добро познати. Така да идентитетот е возможно и да се уништи и да се избрише. Но одлично кажа дека тотално против науката одиме. И кажа историчари, спомна професор на Универзитетот во Северна Каролина. Ние може да цитираме едно 5-10 малтене современици на периодот на на Македонското царство, кои што прават јасна дистинкција меѓу македонците и другите народи. Тоа е другиот дел од тоа го оставам на самите историчари. Меѓутоа тоа не е спорно дека постои таа дистинкција. Грција првпат завладува со оваа територија во 1912 година. Грција епир го нема поминато до средината на 19 век. Тоа е точно, дури например турската историја, турските историчари, кажеме, своевремено сум разговарал со неколку мина, имаат, кога зборуваме за 1912 година, имаат страшна дилема околу тоа како се случило Солун да го освојат грците, односно турската војска да им го предаде Солун на грците, затоа што ние некако гледаме на турската војска, нели обично го употребуваат терминот болниот од Босфорот. Да. Меѓутоа, тоа кога го дознав, тоа ме изненади.
да кажеме, иако е 1912 година, тоа е самиот зачеток на тие поморски флоти и така натаму, Турција во тоа време имала 4 подморници, од кои 2 биле стационирани во Солун. Подморници? Да, да. Зачудувачки звучи дека е 1912, а не е зачудувачки ако е 1941. Да. Јас тоа го имам објавено, тоа ми е кажано од историчар кој што наш историчар, меѓутоа кој што работел во турските архиви, турчин иначе по националност, и има од кои што 2 биле стационирани во Солунското пристаниште. Значи, може да замислите за каква армија станува збор. И една од предпоставките е дека е турскиот паша, турскиот командант на Солун, грците едноставно го подкупиле, за да и онда се повлече со војската, затоа што тука пак одиграле бугарите една класично предавничка улога, практично им го предале Солун овозможиле да се случи Солун да биде предаден на грците, затоа што се заканувале дека ќе ја пресечат кај Тракија, ќе излезат на море и ќе ја пресечат можноста турската војска да се евентуално да се повлече. Меѓутоа Солун практично е предаден без испукан куршум во 1912 година и тоа е прв пат во историјата кога грчка власт, грчка војска стапнува во тој град и воопшто на територијата на Македонија. Што се однесува до античкиот период, меѓутоа општо познат е фактот дека во војската на Александар имало и хелени, меѓутоа морало да има преведувач кој што ќе преку кого македонските команданти ќе комуницираат и ќе се разбираат. Дури има и едно судење на еден од, да го наречем, генерал на Александар Македонски, македонец, и му вели на кој јазик ќе збориш, овој вели ќе зборам на мојот јазик, а за овие за да разбираат ќе треба да се обезбеди преведувач. Сега да не ги повторувам тоа, дека имало и битки и така натаму. Тоа се веќе општо познати. Филипиките на Демостен се општо познати како еден од десетици извори. Сето тоа е горе-доле познато на јавноста. И игнорирано без проблем. Прашањето е како да се извлечеме од таа ситуација. Да. Ние многумина од населението излезе одговара во тоа да се раскине Преспанскиот договор. Добро, еве ќе дојде да кажеме власт, ќе каже не важи Преспанскиот договор, меѓутоа нас не останува уставот. Работата е што тој Преспански договор со кој што е сменето името од кое што ние ја влечеме националноста. Затоа не нарекуваат Северна Македонци сега. Значи, тоа е веќе вметнато во Уставот. Ние мораме да го промениме Уставот ако сакаме целосно да исправиме ситуацијата. Бидејќи во овој момент тоа не може да се замисли како возможно. Некој да собере 80 пратеници и да има сила, не само што ќе собере 80 пратеници, туку да има сила да го издржи меѓународниот притисок кој што ќе се создаде. Единствен начин, она што во овој момент можеме да го сториме е едноставно да не ги смениме учебниците. Туку тие да останат такви какви што беа. Значи, тоа можеме да го сториме. Тука повторно своевидна предавничка улога презедоа бугарите. Например, во еден од учебниците во основно одделение пишувало дека црквата што е основал Павле во Филипи, Лидија и така натаму, ја знаат приказната гледачите, дека таа црква е македонска. И во овие преговори што ги води Драги Ѓорѓиев и таа негова компанија таму со Ангел Димитров и другиот дел од бугарите го истакнале тоа како замерка и овие прифатиле тоа да се како тоа ги тангира бугарите? Пазете, ги тангира во среден век ради Охридска архиепископија, но суштински како ги тангира? Не ги тангира на ниеден начин. Само политички. Тие не сакаат континуитет да имаме на црква. Они тука одиграа
Тоа е тоа што јас со години го тврдам дека они се подизведувачи на грците. Бидејќи на ниеден начин не ги тангира како таа црква ќе се ословува. Во учебникот не стои дека црквата што ја основал Павле, дека сегашната МПЦ Охридска архиепископија е поврзана. Нема такво нешто. МПЦ тоа не го тврди, МПЦ оди до Јустинијана. Јустинијана прима, токму така. Меѓутоа, Павле доаѓа на територија на Македонија и основа црква во Филипи и во Солун. Како, ако се тие цркви на територија на Македонија, тогаш сосема логично е дека можеш да ги наречеш македонски. Ако сакаш, ти можеш да дообјаснуваш после тоа дека од тие цркви, не знам, се развиле, не знам, денешната македонска, грчката, бугарска, прави што сакаш. Меѓутоа, нема апсолутна потреба таа работа таа реченица да ја бришеш, туку можеш да ја дообјаснуваш, да ја толкуваш и така натаму. Но политичката комисија за историја... Меѓутоа, ете, тоа е тоа што ние дополнително го правиме, а што не мора да го направиме. Проблемот ќе се појави ако тоа не го направиме, ако дојдеме во ситуација да преговараме со овој, кога или бугарите, или грците заради тие работи повторно ќе не блокираат и се доведовме во ситуација политичари да пишуваат историја, да се занимаваат со историска наука, што повторно ќе го употребам истиот пример. Тоа е исто како сега тие политичари да кажат протокол за или замислете утре утре да не блокира Грција или Бугарија и да каже ве блокираме затоа што не знам на таа и таа клиника вие лечите на овој начин или ги вакцинирате со Pfizer, треба со Модерна или со AstraZeneca и така натаму. Луѓето тука е злосторството кое што ние го извршивме, прво кон самите себе, второ кон науката и тоа е нешто што Македонија мора да го постави како прашање. Мислиш дека е можно било што се промени пред некое ново големо мешање на карти, кој што еден ден ќе го има, нели? Сега ние си викаме 21 век помина времињата на војни, како па да не. Еве во Европа дојде војна, навистина не знаеме што утре може да се случи. Можеби и членот 5 од НАТО договорот ќе престане да важи, бидејќи на крај на денот може да биде и тој мртво слово на хартија како и милиарда договори во минатото. Па Трамп велеше, ако се сеќаваш, Трамп велеше за тој член 5 од НАТО, замислете, не знам дали се чул да изјава, меѓутоа велеше членка на НАТО е Црна Гора која што има 400.000 жители. Тоа е вели храбар народ, меѓутоа замислете они утре да влезат во војна со некого и заради 400.000 луѓе, држава од 400.000 луѓе, едно предградие на Њујорк, ние ќе треба вели да војуваме. Во тоа идно мешање на картите можно е се и се што. Работите бргу се одвиваат. Јас се плашам меѓутоа дека не се одвиваат доволно бргу за да достигнат до нас промените кои што се одвиваат во светот. Една работа ме негативно фасцинира. Зборуваме за Преспански договор. Една година пред него, на 1 август 2017 беше подпишан договорот за така наречено добрососедство, пријателство и соработка, кој што создаде се, освен работите за кои што декларативно се залагаше. И во таа прилика, и при Преспанскиот договор, имавме луѓе кои што не убедуваа дека сме на чекор пред рајот, дека готово ги решивме сите прашања, сите проблеми со соседите, сега конечно ќе ни тргне и така натака и така натака. И сега тој број се редуцираше. Јас можам да замислам, да разбераме, можеби претежок збор, можам да сослушам луѓе кои што биле незадоволни од претходната власт, таа енергија, тогашната опозиција начело со Зоран Заев им ја пренасочила на други места,
и едно од тие места е да му веруваат на Зоран Заев. Но после сето емпириско искуство во овие 5-6 години, не се 50 години, пак ќе кажам, кај што видовме дека тој договор со Бугарија само произведе проблеми. Како што кажувавме дека ќе се случи. Дека Преспанскиот договор, ти одлично кажа, не сме му ја виделе ние се уште целата темна страна. Бидејќи историските комисии со Грција се држат под тепих. А се работи на нив и да, терминот Македонија ние нас забранет и по 7 век, односно под Македонија, нели, се мисли само на според работата во тие комисии, а според сведоштвата на членови од Грчката комисија, конкретно Спиридон Светас, имаше еден историчар, тоа се пофали јавно, почина човекот пред некоја година патем, но кажа дека постигнале таков голем успех. И темната страна на Преспа ние допрва ќе ја гледаме, но доволно нус појави гледаме и сега. Иако власта па се фали, сега обидувајќи се да не убеди уште еднаш, повторно, да не внесе во нивните политички сплеткарења и лаги, дека еве, само уште бугарите да влезат во уставот и готово, нема шанса да не блокира Бугарија. Вчера, завчера Јотова изјави, не, дека и таа не се вика бугарите се немал проблем. Вика. Она треба учебници. Не кажа ништо ново. Суштината на она изјави дека да се сменат учебниците и така натаму, настани, личности. Точно. Значи, цела редица. Меѓутоа, она не кажа ништо ново. Тоа е суштината на договорот. Работата е што ние мислиме дека затоа што временски прво беше потпишан договорот со Бугарија, па дека од тука произлегуваат сите проблеми. Не, тоа беше направена намерно инверзија, за да не подготват на полесен начин за договорот со Грција. Клучниот проблем е договорот со Грција, каде што, значи, еве, по втор пат, по трет пат ќе повторам, со политички подпис ние одредуваме што во науката историска било. И сега, после 7 век, бугарите велат добро. Сега до 7 век верешија грците. Верешија грците. Од сега натаму вие не постоите. 1300 години бугарска историја, изјава на Румен Радев пред месец дена. И тука завршува нашата приказна. Бугарите, таа е сосема друга приказна. Они, како што реков, се подизведувачи на грците, и ги користат шансата да присвојат нешто за себе, меѓутоа они направија стратегиска грешка, бидејќи клучната работа што ни требаше да ја направат е тоа да, како што од Скопје до Солун може да се стигне за 2,5 за 3 часа, значи можете наутро да тргнете да пиете кафе во Солун и вечер да се вратите. Тоа ни требаше да го направат со линијата Софија-Скопје. Се едно што се членка на ЕУ требаше да најдат начин, тоа се решава, не е проблем, да се отворат границите и да не се мешаат, да овозможат поголема комуникација меѓу двата народа, да може и вие исто така наутро да тргнете да Софија е убав град, да испиете едно кафе таму, да прошетате малце, да пропазарите ако ви треба нешто и да се вратите во Скопје, потоа да поработат малце на културно ниво, на културно зближување. Колку бугарски писатели, например, знаат македонците? Ниједен. Сега, можеби единствено добитникот на Букеровата награда Ѓорги Господинов беше по медиуми. Ако некој чул за него и така натаму. Од друга страна, иста е ситуација и со грците. Да. Иста ситуација и со грците. Освен Казанзакис и некој... Него Зорба е во бутел погреба. Да, меѓутоа, колку грчки писатели има македонците. Дополнително јазичната бариера со грците имаме. И обратно, сето тоа се решава. Значи мораш. Но ако идејата блискост, Дарко, да. Блискоста со бугарите ќе беше плюс. Но очигледно не. Сакам да кажам, ако сакале да се зближиме. Они приговараат дека ние сме свртени кон Србија,
а во исто време прават се што е можно за да постои зид помеѓу Македонија и Бугарија и да не постои и да се ограничи тоа зближување. Договорот, така наречен за добрососедство, само ги мултиплицираше тие проблеми кои што постоеа и порано. За прашање имам тука клучно за тебе. Дали Бугарија нема задача да ја држи Македонија надвор од Европската Унија? Она има задача да ја избрише. Тоа е лична желба, но јас зборувам за задача во рамки на еден поширок контекст. Или добро, задачата е таа, според мене, сценариото финално е поделба на Македонија, на оваа сегашна Македонија, која што ќе се случи сама по себе како општествен процес, бидејќи договорот со Бугарија, договорот со Грција, Тиранската платформа се една целина. Ако ги ставите сите заедно на едно место, ќе добиете следно. Западниот дел од Македонија е албански, македонци не постојат и останува, значи, од 7 век, 1300 години, тоа е таа изјава, дека тие биле бугари и дека нормално после периодот на освестување, така наречен, значи, кој што е наменен за нас, ние да се освестиме. Тоа може хард диск на компјутер, па ќе го форматирам и ќе му инсталирам нов оперативен систем. Добро, меѓутоа они ќе играат на долг рок, тоа може да потрае малце, меѓутоа после тој период нормално е да се останатиот дел од Македонија да се припои или да влезе во некакви потесни врски со Бугарија и конечно да се реши македонското прашање, кое што се сметаше дека е решено со Букурешкиот договор 1913 година, кој што на едно место во 1944 година со Асном пукна. Да. За самиот Черчил признава, вика, ние не ја планиравме Македонија никако, ама нашите предци, партизаните, сами се избориле за оваа држава. Токму така се избориле, меѓутоа влегле прашање дали има еден, значи има еден дел, тоа е точно, дека партизаните се избориле. Меѓутоа нив 41 не туку така од небо им паѓа идејата, ај сега ние ќе излеземе, ќе се бориме, ќе правиме држава. Значи постои една идеја. Не случајно сите одреди носат имиња на илиденски и така натаму. Меѓутоа, другиот дел е пак дека прашање дали тоа ќе се случеше ако не се случеше Втората светска војна, која што пак не зависи од нас. Можеби, ако не се случеше тоа, можеби дејаска ќе бевме некакви, по примерот на Каталонија и слично, ќе имаше луѓе кои што се залагаат за Македонија, меѓутоа, како што сега има такви кои што сметаат дека Северна Македонија е во ред, ќе имаше луѓе тоа кои што сметаат не, ние сме кралство Југославија. Завршена е. Во однос на идеите на партизаните и самите документи на Асному, од манифестот, прогласот и така, таму го имаме, Панко Брашнаров зборува за Самуил и така натака. Значи, ниф има јасна. Има, јас сум ги објавувал тие одамна од професор Чепреганов документи од британската архива, каде што британската разузнавачка служба во своите извештаи вели дека движењето на партизаните во Македонија, кога вели Македонија, мисли на тие во Грција, е пред се национално, а дури потоа комунистичко. Односно, идеологијата е тука во функција на националната идеја. Има во крајна линија илјадници сведоштва дека кога партизанска единица влегувала во некое село, со незе влегувал и прво поп, за да ги мобилизира луѓето. Може да замислите какво комунистичка единица била таа. Сосема различно од она што делумно се случувало, например, во Босна со единиците на Тито, меѓутоа апсолутно различно со единиците во СССР, каде што клучен фактор бил политичкиот комесар, кој што клучно било, не било идејата колку луѓе ќе загинат, туку сите да бидат на исправна идеолошка комунистичка линија. За разлика од кај нас, каде што на прво место е националното
обединување и затоа соединиците во селата прво влегувал и поп. Сега идаме во денешно време, каде нашата актуелна власт упорно мантра дека само уште ова треба да се направи и после се ќе биде окей. И во исто време, само уште ова, мислам на влезот на бугарите на пред почетокот на преговорите, што е од сателит јасно дека ќе се користи како инструмент за да ни го дозагорчат животот. Не дека без тоа не можат, ама ова ќе им даде баш една добра поедовна позиција, самите се фалат за тоа. Румен Радев на средба со представници на македонските бугарите од Македонија, не знам како се нарекуваат, вели во Европа не разбира кога им зборевме за Гоци и за Самуел, ама од човечки права това разбират. Сега го цитирам точно до збор Радев. Односно кажува, само ние го препакувавме прашањето и сега го нарековме борба за човекови права и утре ден човеково право ќе е на како ќе ве признаат и во устав, тие 3504 или колку и да се, ние ќе викаме дека се 120.000, бидејќи Бугарија не го признава македонскиот попис и човеково право на децата ќе е да не учат дека Гоце бил македонец. Но имаме нешто пострашно. Истиот претседател на Бугарија, а го споменувам не бидејќи ми е нешто пресимпатично, туку бидејќи е претседател на Бугарија и Јотова е подпредседател. И убедливо мислам дека е политичар со најголема бар беше до пред некое време најголема поддршка и доверба од јавноста. Во однос на уставните измени во Македонија, Радев пред месец дена вели македонците треба да ги запишат наследниците на Гоце Делчев во нивниот устав. Тоа ти објаснува што значат уставните измени, каков тројански конј пред нашиот устав моментално имаме и при сето тоа, денес сме во ера на интернет, таа изјава може секој да ја пронајде за 30 секунди, ти излегува Ковачевски и вика нема да ја блокираат, имаме гаранти. Бујар Османи вика ова ќе е последно, уживајте. Германија ни гарантира Данке Дојчланд. Како? Не гарантира никој затоа што тие протоколи кои што ќе следат. Значи секоја година сега треба да објаснуваме малце технички детали кои што се неинтересни за јавноста, меѓутоа секоја година министрите за надворешни работи на Македонија и на Бугарија ќе треба да подпишат врз протокол кој што ќе го содржи извештајот од историската комисија. Значи, ако историската комисија, ако бугарите проценат дека историската комисија не е доволно кооперативна, нема да ќе стои дека нема напредок. Нема напредок во исполнување на договорот за добро соседство и тоа ќе биде основа да ни постават вето. Никој во Брисел или во Вашингтон или било каде нема да земе сега, тоа го правеше починатиот германски амбасадор Ханс Лотар Штепан. Меѓутоа, сега никој во Брисел нема да земе и да проучува дали бил Самуел македонец, бугарин или арменец или не знам што, меѓу они едноставно ќе видат дека договорот не се почитува. Договорот Македонија според овој извештај не се почитува и Бугарија по автоматизам добива право на вето. Блокирање, вето. Да. По-големо разбирање ќе имаат за грците, кога грците ќе не блокираат, ако ние не напишеме дека во учебниците дека Александар Македонски е грк, бидејќи од општа култура поголеми се познавањата, меѓутоа и грците тоа нема да си го дозволат, туку едноставно формулациите ќе бидат такви кои што ќе велат дека Македонија не го исполнува Преспанскиот договор така како што е договорен, така како што е експлицитно таму договорено за разлика од договорот со Бугарија. Бугарите сватија одигрувајќи таа улога на подизведувач кој што требаше да го олесни приемот на Преспанскиот договор во Македонија, ја дозволија таму да стои
формулацијата заедничка историја без да се прецизира така како што е прецизирано во Преспанскиот договор, меѓутоа сега со притисокот во овие 2 години ги издействуваа сите тие протоколи и оној момент кога они нема да се подпишат на тоа, приказната е завршена, ние ќе заглавиме и ќе останеме на тоа ниво на кое што сме или тотално ќе ги смениме учебниците по историја, што во перспектива ќе води кон поделба на Македонија. Затоа што албанците ќе имаат, они веќе тоа го прават, меѓутоа ќе имаат целосно право да кажат чекај малце. Ако оваа држава била вештачка творба 44 година, и ние си имаме нешто за земање. Тогаш и ние имаме сега. Тие си ги оживуваат тие призренски лиги и така натака, си ги чуваат во спомените. Али Ахмети сега пред некој ден честиташе на годишнината, не знам колку години, 156, например, од Призренската лига. Да направи Бугарија го слави Сан Стефано, 3 март 878, некој наш политичар да каже, не знам, во чест на славната македонска држава на Александар Македонски, тоа ќе е веднаш прогласено за став на небањат, антиквизатор, ретрограден. Па, тоа е проблемот, што ние кај нас имаме луѓе кои што сметаат дека Преспанскиот договор е добар. Некои од нив се против бугарскиот договор, меѓутоа, знаеш, тоа е површно гледање. Површно гледање. Еден од нив е Никола Димитров, Дарко, извини. Лудост, затоа што мораш да ги гледаш сите три елементи, Преспа, Бугарија и Тиранска платформа, како една целина. Така се склопува мозаикот. Ако извлечеш едно од тие, тогаш можно е структурата да се распадне. Во тој случај останува кој е планот Б за Македонија, а планот Б е економската криза, да се доведе народот до ситуација која ќе каже дај подпишете било што, само дајте некоја пара да живееме, бидејќи оваа ситуација повеќе не се трпи. А мислиш па презаинтересирана е да не прими во семејство и да фрла некоја пара на кај нас, бидејќи многу не сака, или може би повеќе им одговара овој статус кво да од економски причини до пред некое време, но сега и од неекономски причини, туку едноставно ради квалитетот на живот и луѓе кои што одлично заработуваат и работат тука, значи високо образовани интелектуалци се селат во западниот свет и што Германија си добива ефтина работна сила. Ако влеземе ние во ЕУ, работите би биле поразлични. Зошто да не би не цеделе вака? Па, пред кратко време Државниот завод за статистика објави податок дека во третиот квартал 2022 година, лани, третиот квартал, тоа се јули, август и септември, дека во Македонија имало 808.000 работно способни луѓе. А негде околу 650 или не се сеќам точно на бројката се вработени. 808.000 луѓе кои што се на возраст на која што може да работат, еден дел од нив се вработени, еден дел не се. Во третиот квартал, истите месеци, 2017 година, значи пред 5 години, во однос на 2022. Македонија, режимот кога беше диктатурата и така натаму. Македонија имала 950.000 работни способни луѓе според истиот Државен завод за статистика. Тоа покажува дека за овие 5 години 150.000 луѓе си заминале од овде. 150.000 работоспособни. 150. Не, повеќе сигурно заминале, бидејќи тие фамилии меѓутоа ова се податоците што ги презентира Државниот завод за статистика. Може да се и повеќе, со таа разлика што сега ги нема партизаните и ВМРО-вците како Владе Милчин и цела таа компанија да редат чевли пред влада. А во исто време
западните земји, ова што ти го збореше, добиваат поевтина работна сила. Добиваат и неквалификувана работна сила која што ќе ги врши работите кои што, например, германците не сакаат да ги вршат, но од друга страна добиваат и квалификувана работна сила, добиваат доктори, инженери, луѓе кои што работат во сферата на компјутери и така натаму, а ние кои што сме вложувале пари во тие луѓе остануваме без нив и станува проблемот се поголем. Тука ние ќе имаме истото ќе се случи и доколку влеземе во ЕУ. Ќе ви дадам само еден пример. Бугарија, според првиот попис направен после Втората светска војна, има 7 милиона луѓе. 1990 година, во време кога се распаѓа комунизмот, си заминува Тодор Живков и така натаму, имаат 9 милиона луѓе. Денеска они повторно имаат 7 милиони луѓе. Значи Бугарија има 2 милиони загуба на население. Толку луѓе колку што имала после Втората светска војна. Во 16 години, 2007 влезе во ЕУ, така? Сега е 2023. Да, работата е. Значи ние, наместо да се занимаваме со овие работи, како побрзо да го интензивираме економскиот развој, за да може, затоа што никој не си оди од овде ако му е се погодено, да. Ако му е убаво. Значи имаме проблем со економијата и имаме проблем со функционирање на правната држава. Проблемот е што власта не убедува дека ние економските проблеми нема да ги решиме ако не прифатиме да се само избришеме и да влеземе и да почнеме преговори со ЕУ, кој што после кратко време повторно ќе застане. А кој ќе ни ги реши проблемите во правосудство? Вчера имаше еден новинар, Маглешов ги следи, и цитираше член на судски совет. Значи пред камера на телевизија, дечкото работи во Бирн, веројатно си држи до зборот. Вика, членот на судски совет ми зборуваше за ситуација во која што вика блоковски сме поделени, две крила на СДС, едно на ДУИ, и има план. Ке ги поминеме вашите, ако ги поминете нашите. Тоа е телото кое што избира суди во сите судови во Македонија. Кој ЕУ ли ке ни го реши нас тој проблем што две крила од СДС и едно крило од ДУИ бираат суди овдека и после ке ти излезе овој холандскиот амбасадор без оглед, го сакал некој, го некил, тој е амбасадор на Холандија. Холандија има право на вето, го има користено за Албанија, например, па и нас не опфатило. И тој ти вика, тоа Бугари устав, најмалиот проблем вие имате висока корупција, правосудството ви е ужас, им го прекина проектот на судски совет. Кој тоа ќе ни го реши? Как Ковачевски со влезот на бугарите во уставот ќе го реши и тоа? Ја можам да се облажам, гарантирам дека во овој момент никој појма нема како тоа да се реши. Не му е ни важно, веројатно. Туку како, нели, она политички пиар обландирање. ЕУ 2030, тука Али Ахмеди ке рече, не, 2027. Дури да не бил спречен прекинат тој проект со Холандија, дури да бил не 1 милион, 10 милиона евра. Не постои проект. Знаеш, Западот некако функционира по принцип на дај да склопиме некаков проект, ќе држиме конференции, не знам, овие ќе одат негаде, ќе прошетаат, ќе земаат дневници, имаме пари за трошење, да ги земеме, нема да го решиме проблемот. И ние не само што ќе заглавиме, дилемата е не дали Холандија ќе не блокира, туку дали тоа ќе го направи она, заради правосудството, или ќе искористи Грција, Бугарија, повторно ќе најде некој кој што наместо нејзе ќе не блокира за 80 прашања и ние ќе се занимаваме само со тој проблем, да кажеме, со, не знам, со Карпошево стание, со Гоце Делчев и така натаму. Тоа, ние изгубивме време. Изгубивме 5 години со тоа што покажавме дека можеме да ја свиткаме кичмата. Да останавме исправени, помеѓу време ќе можевме, и работата ќе беше чиста,
и во меѓувреме ќе можевме да се посветиме на внатрешните проблеми и реформи. Не случајно сега, кога гледате, никој нема веќе доверба, ние самите во себе веќе немаме доверба, па не случајно се предлага прво што треба да се направи е ветинг на политичарите и на нивните семејства, меѓутоа во тој ветинг да учествуваат странски експерти. Прашање е дали на нас ни треба ситуација како 46-47 или годините по војната кога е основан Универзитетот Свети Кирил и Методи и кога од другите републики на Југославија овде доаѓале професори. Прашање е како тоа да се изменаџира во судството, каде што се сеќаваат сите на Сваровски судството. Ова не е Сваровски, ова е Сваровски на 10-та судство сега, кое што го имаме и не верувам дека некој има идеја воопшто како во овој момент сето тоа може да се разреши, додека ние се занимаваме со тоа што кажале бугарите, дали ќе ни го менуваат учебникот и така натаму. На самиот почеток на разговорот спомна самитот во Букурешт, тогаш Џорџ Буш помладиот како претседател на Соединетите Американски држави најави, нели ден пред тој ден кога требаше приемот да биде на трите земји, Буш, претседател на Америка, најави дека Албанија, Хрватска и Македонија утре ќе станат членки на НАТО. Утре дента Македонија не стана членка на НАТО. Затоа Караманлис дали си ја плати или не политичката цена, јас мислам да, меѓутоа дали подмет на грб се жртвуваше во име на Мегали идејата, исто така веројатно да, загина тој, не загина идејата на грците. Завчера Бундестагот донел декларација за поддршка на македонскиот резолуција за поддршка на и афирмација на македонскиот јазик. И тоа овдека повторно се продава сега како некаков голем потек и голем подвиг, иако за мене поголем подвиг од тој на Америка да најави утре Македонија влегува во НАТО. Во момент кога 134 земји, мислам, не имаа признаено под уставно име до тој април или беше 2008 година, нема и тоа не се случи ништо со тоа бидејќи Грција не сакаше. Исто како што со сите резолуции на овој свет да бидат донесени од сите земји, освен од Бугарија, ако Бугарија не сака, нема да не пушти во Европската унија. Освен ако не се промени консензуалното одлучување, што не верувам дека ќе се промени, бидејќи ни Бугарија не е луда да си направи такво нешто против себе, нити па Унгарија и Полска и така натака и така натака. Но и покрај се власта не убедува преку пропагандата дека тоа е тоа, луѓе, еве, имаме гаранции. Дали мислиш дека останали на прсти се на една рака, на прстите на една рака се бројат луѓето, фигуративно кажано, кои што и веруваат на власта, и ако да, зошто овие луѓе, зошто вака крајот си го допишуваат наместо малку бар достоинство да задржат? Затоа што се платени за тоа. Значи, оние што го пропагираат тој став, тие се платени и нормално е да очекуваш дека ќе има одреден број од обичниот народ, од обичните граѓани кои што веруваат во тоа или сакаат да веруваат во тоа. Ова резолуција на германскиот Бундестаг мене повеќе ми наличува на она признавање на Македонија од 2004 кога требаше да не успее референдумот за територијална поделба, кој што ја исцрта границата. Фактички, знае, вие не можете да ја поделите Македонија ако на сред територија го имате Кичево кое што ја пресекува. Западна албанска, под наводници кажано, Западна Македонија, ако Струга е македонска и така натаму. Така што ова е еден вид данајски подарок, еве оди не признаваат. Во крајна линија, ако се прашаат бугарите, ние утре да подпишеме дека историјата наша е бугарска, они ќе кажат добро, супер. Вие нарекувајте се сега како сакате,
Да. Они тоа не го спорат. Апсолутно. Многу важно е да се потенцира тоа. Тоа што е приказната каква е нивната парадигма за нашиот идентитет. Нивната приказна е така што ќе дојде момент кога они ќе кажат, ако ние се согласиме на нивните барања, кога они ќе кажат на грците, добро, ние сега ја одигравме нашата улога. Сега вие довршете. Сега вие довршете го овој период после 45-та година. Меѓутоа има еден друг проблем во кој што повторно тоа ќе најде на одобрување од Брисел, Вашингтон и пак да не ги набројувам, а тоа е дека ако македонците се комунистичка и вештачка творба, ако државата е вештачка творба на комунизмот, комунизмот на Западот е прогласен за... Во Македонија перцепцијата е различна, бидејќи не се живееше оној комунизам кој што се живееше во СССР. Да, меѓутоа, за нив е тоа исто и последиците од тој комунизам мора да се избришат. Постои и резолуција на Советот на Европа за таа работа. Ако последиците од комунизмот, ако тоа што е створено, создадено од комунизмот треба да се избрише, тогаш нормално е дека ќе биде избришана и македонската држава од 44-та па наваму, и тоа ќе го одиграат грците, ќе го одиграат. Што правиме со српската држава, со Молам? Што правиме со Србија? И таа е земја кандидат за членка на Европската унија. Без оглед на традицијата друга, сакам да кажам. За тоа не размислува веќе никој. Нивното однесување, они си имаат други проблеми, меѓутоа индиректно нивните проблеми не засегаат и нас, бидејќи они цврсто се држат за српскиот дел на Босна и Херцеговина и за северниот дел на Косово. Сето тоа, кога ќе се погледне како целина, повторно наликува на прекројување на граници, што не засега и нас и што е според мене предвидено сценарио за Македонија. Затоа ли не заплашуваат странците овдека, па после као се коригираат, не знам, овој Сарацин, тој Марфи, сенаторот или you name it, ќе дојде тука и ќе каже дека е многу важно и исклучително важен момент е ова од развојот на и Унијата и Македонија. Такви се условите во светот да сега имате златна шанса да влезете во ЕУ, запирка, или во спротивно иднината е несигурна. И тие пораки пострашно е што ги реемитуваат сателитите во влада, како Ковачевски, Османи, Артан Груби, Маричич и сета таа екипа. Дека иднината е несигурна, неизвестна, ако сега не го направиме ни овој клучен потек, најважен во историјата на Европа, да ги внесеме бугарите во македонскиот устав. Проблемот е што еднината е уште понеизвестна кога го направиме тој чек. Бидејќи ние ќе заглавиме со тие преговори. Тоа веќе го сосема известно е дека ќе заглавиме, да. Тоа веќе го кажавме. И тогаш ќе биде дајте само уште потпишете само уште за Самул, ако веќе не сме потпишани. Ајде уште го биде, сега. Ајде потпишете уште само за Илинденска Накрај до Борис Трети ќе дојдеме. Да, и на крај ќе дојдеме до 44-та, ќе се најдат, тука се доволно инвентивни, ќе се најдат формулации кои што ќе не ги продаваат и повторно цело време ќе биде ајде само уште ова или иднината ви е неизвестна. Така што нема разлика меѓу двете ситуации, доколку ние не го решиме двата проблеми внатрешни, затоа може и без членство да се побара помош од ЕУ и ако ЕУ сака, може да ни помогне. Постоеше еден таков обид, меѓутоа не потоа испадна неуспешен на Груевски и на Баросо пред 10 години. Тогаш Баросо беше председател на Европската комисија, португалецот, беа во Охрид. Постоеше еден таков обид да Македонија на некој начин индиректно се третира како да преговара или како да е членка во ЕУ, иако формално не е, тоа не успе. Меѓутоа, ако ЕУ сака, она може да го стори тоа. Македонија економски да се развива, не по
по принципот на проекти. Ќе дадеме сега на судски совет, они малце да делат дневници, да шетаат, и се По семинарчиња да си по одат. семинари и ситуацијата да остане исто. Во исто време и експерти од ЕУ да малци и они да се опарат од тоа, туку значи економски да се развие и да се реши проблемот со правосудството, бидејќи Да, тоа е главниот инструмент за автократско владење овдека. Администрација, функционирање и така натаму, корупцијата Возможно ли е со ДУИ во ваква форма во каква што е ДУИ, не дека последната би била подобра или полоша. Немам толку увид во тој дел, не можам да замислам, но со вакво ДУИ возможно ли е теорија дали има такво нешто да се случи или ајде да си го надополнам прашањето и со вакви други партии од албанскиот блок кои што дел од нив ми личат малтење на сателити на Али Ахмети, кои што на копче ги вклучува и ги исклучува. Види, нема што да им замериме. Они ја гледаат слабата точка, како што ЕУ ја гледа слабата точка кај нас. Македонците. Ние сме снопчето што се крши. И се обидуваат од таа ситуација да извлечат максимум што може. Сега за почеток е да се смени 20% со албански јазик. Тоа е фасцинантно како дел по дел. Дел по дел не кршат. Затоа е тоа процес. Не е нешто, имаше луѓе, да не употребам сега некој навредливи збор, кој што веле, па добре, подпишавме со грците, ништо страшно не се случи. Па добре, еве тиранска платформа, па ништо страшно не се случи. Дел по дел си оди работата и дел по дел не кршат, додека еден ден не се... Во меѓувреме пропагандата работи и тоа засилено, тука парирањето е... 1 на 1000. Ете така. Значи, и знаеш што ме чуди со европската приказна и заканите за иднината? Па нели тоа НАТО ни ја гарантираше иднината? И по телефонот чашкав да најдам статус денес има Зоран Заев. Сам го пишувал, ке сватиш зошто. Вели, договорот од Преспа ни донесе и надеж и горчина, и стремеш и сомнеш, но најважно од се ни донесе стабилност, сигурност, јасна перспектива и сила за подобро утре. Прашањето е, прво, како може и сомнеш и горчина и сигурност да ти донесе истовремено? И второ, нели, оваа територија е guaranteed by NATO, односно од Америка. И сега пак се користи милитантна реторика. Оваа територија, значи, сега сме ние членка на НАТО, меѓутоа, ова членот 5 не се однесува на тоа ако оваа држава се распадне само од себе, од внатре. Да, никој внатрешни конфликти НАТО не ти решава. Што ќе прави НАТО? Ќе прати војски, ќе каже не, вие не можете да се распаднете. Како 2001. Официјално не војувавме со Косово и со НАТО. Ние имаме гнило општество, кое што само се распаѓа. Тоа е мртов организам. Функционира само за еден тесен слој на елита и останатите едноставно немаат допир со државата. Таа не постои за нив. Таа постои за овие кои што сега владеат за да може да тераат тендери, за да може да тераат криминал, да се богатат и така натаму. Што вика Ковачевски, јас утре ќе си одам, ќе одам во Америка. Како тоа? Или Заев сега го снема, па сега нешто е добротвор, па вози мотори по Грција, вози мотори, така неговите деца учат во странство. Овде се собираат пари по телефон за да можат деца донации за лекување, да се лечат и така натаму. Тоа е така. А мислиш ќе има дека некој пишманаџи од овој период за некоја година од денес, како што потписникот на Преспанскиот договор Никола Димитров, од како му го трнаа столчето од подзадникот, некако прогледа веднаш, ги виде сите,
невралгични точки во договорите што ги Он ги подпишуваше. виде невралгични точките во договорот со Бугарија. За Преспа со не се. Бугарија. За Преспа не се изјаснува. Лиле Поповска виде и за Преспа. А договорот со Шекеринска виде за Бугарија. А договорот со Бугарија ќе му беше добар ако беше министер и понатаму. Во крајна линија, ако имаше тоа што сега се случува со Бугарија, беше видливо и на 1 август 2017, кога се виде текстот таму. Значи, за тоа сме зборувале. Ако он сметаше дека тоа не е во ред, тогаш немаше да прифати да биде министер во таа влада и немаше да го потпише Преспанскиот договор, бидејќи тие се, како што реков, тие се дел од еден мозаик кој што е составен од три елементи. Јасно беше што следи. Во крајна линија, како што реков, дури во бугарскиот договор формулациите се во завиена форма. Не сакаа да не исплашат. Токму така. И ветото дојде од кога го сменивме името. Тоа е точниот термин. Не сакаа да не исплашат, а он се потпиша на она што јас го нарекувам злосторство врз еден народ и врз историската наука. Како ги гледаш? Така што тој сега може да збори што сака. Тој личи на расплакано детенце на кое му ја зеле. Уште треба да свати дека готова е со неговата кариера. Мислам, тоа е последната фаза. Може странците таму да му дадат некаква невладина, тоа е принципот во кој што таквите како него функционираат. Никола Димитров е исток него отпишува, како беше, запад не запишува, исток не отпишува. Па се обидува запад да го запише, не знам дали му дале пари за таа некаква невладина или нешто. Солуција ја крсти, да. Јас ја викам раствор, бидејќи едно значењето на солуција веројатно ќе влече од таму, меѓутоа Ама на која таргет група тој ќе се обрати? И со што ќе се обрати? И со што, да, имено. Во што ќе ги убедува луѓето? Страна тоа што странците ги интересира е да го убедиш населението во Македонија, ајде само уште ако формираш таква невладина, добро ќе ти дадат пари. Бидејќи тој се изјасни против бугарскиот договор, сегаш нема игра. Нема игра, нема за што да е употребни. Можеби да го прифати оние луѓе што се Преспа, Бугарија не, ама па Максим Димитриевски тука, не знам, многу полесно ќе им пристапи, бидејќи Максим Димитриевски не може да повлече народ, не може ни Никола Димитров да повлече народ, може да ќе се спојат. Кога и да ќе има избори, нека се спојат, нека излезат. Меѓутоа нема елементи врз основа на кои може да се предвиди дека би повлекле народ за себе. Како предвидуваш идни политички чекори после лидерската средба, после која што имавме малце комични ситуации, председателот на ВМРО ДПМН кажува, сакам да го реафирмирам ставот на ВМРО, исте како пред година дена, Ковачевски вика, Мицкоски го смени ставот и тоа едно 4-5 дена имаше спонзорирани видео објави, некаков си обид, не знам дали за своја душа си ги правеа во СДСМ или не, не и се, како и сите надувани балони, нели, се истушуваат со тек на време, кога не се полни со манипулации. И сега работите секај што се чини, повторно се зафаќаат рововските позиции од пред таа лидерска средба, се бара ТВ дуел, тешко веројатно дека ќе го има, Мицкоски му бара на Ковачевски и лека по лека се стеснува просторот СДСМ како никако да не, како да сака да го одложи до краен максимум бетонирањето на ставот дека на вистина не постојат, нема 80 пратеници кои што ќе им го гласат тоа што тие го бараат во собрание. Како мислиш дека изгледа наредниве месеци пред нас? Единствено решение од оваа ситуација се избори. И потоа да биде на чисто. Значи имаме два става, едниот два доминантни става. Значи има цела лепеза на ставови, меѓутоа два се доминантни, бидејќи тие две македонски партии се доминантни. Едниот е дека треба сега веднаш да се соберат 80 пратеници, да
ги изгласаат промените на уставот, па евентуално потоа да се оди на избори. И вториот став е дека тие уставни измени треба да важат под членството на Македонија во ЕУ. Не постои можност да се доближат никаде овие. Тие два става да се најде компромис меѓу нив и да се доближат. Така што двете групации се убедени во исправноста на своите ставови. Останува тоа прашање да го реши народот. Сака или не сака. Тоа пак се решава единствено на избори, да. На избори. И најдобро е тоа да наместо да се живее во оваа ситуација во која што е агонија, ова е состојба на агонија. Агонија, бидејќи со ништо друго не се занимаваме освен со тоа. Најдобро е да се распишат тие што поскоро во септември и тогаш да биде на чисто. И Македонија сама со себе и меѓународната заедница, односно оној дел од меѓународната заедница кој што ние го перцепираме, тоа е овој западен дел, бидејќи кон исток не се вртиме и баш важи тука исток да пишува, запад не запишува и така натаму. Меѓутоа, тогаш да се види што понатаму, се едно што од запад постојано пристигнуваат изјави дека нов договор не е можен. Многу логично се објаснуваат тие изјави. Би сакале да не се занимаваме со ова прашање понатака, ве кршиме вас, а не нив, бидејќи вие сте со еластична кичма, така да затоа подобар договор од овај нема да добиете. Србија и Косово пред месец и пол препреговараја позиции, како да зборам во најсвежата меморија. На крај на денот секој договор може да се... Изборите ќе го решат тоа и тогаш ќе биде на чисто. Има 80 пратеници за сегашна смена на устав или нема и во тој случај мора да се репреговара доколку ЕУ е искрена кон нас. Да, или може да влеземе во политичка криза како во Бугарија, да не може влада да се формира ако одзивот не е на тие избори таков. Јас би сакал да е референдумски одзив, но ако не е, логично да предпоставуваме дека нашите најдобри пријатели од меѓународната со помош на пивотирањето со одредени партии овде што сме го гледале многу пати наназад, да се обидат и понатаму да не кршат нас. Но ако народот да излезе јасно каже дека не може вака, тогаш нема да може така и Западот нема да се самоубие, нити да не бомбардира, предпоставувам, туку ќе рече окей, ајде да препреговараме, да видиме што може да се случи. Западот ќе одигра, прво, може да ја одигра таа улога, да изврши притисок да се распишат избори. Во кампањата ќе застане апсолутно на страната на актуелната влада. Но овој пат нема да им помогне тоа воопшто. Да, исто како што не им помогна за да помине референдумот. Меѓутоа, каков ќе биде резултатот, не може да се предвиди, иако е сосема јасно и дека и при нови избори тешко дека ќе се овозможи состојба во која што актуелната власт би имала 80. Не, то теорија нема. 80 пратеници. Така што подобро е да не се губи време, да се распишат тие избори, да се дојде до таа ситуација, за да може од таму да се тргне понатаму. Да се измешаат картите малце. Да. Почнаме ево со изборни резултати, ајде при крај уште два хипотетички резултати да предвидиме. Едниот е македонските претседателски избори. Чинам дека на Стево Пендаровски веќе му стана јасно дека нема шанса да добие втор мандат, но сепак очигледно човекот ќе се бори до последно. Мене некој пат дури ми е срам повторно да го земам Стево и да го во стендап, да му ги покажувам различните ставови што ги дал во размак од 2 дена, 2 недели или 2 месеци. Срам ми е, бидејќи срамота еден човек толку често да влегува во контрадикции со сопствените зборови. Но, последно беше, после лидерската средба, да се надоврзам, за предлогот барањето, инсистирањето на ВМРО ДПМН, уставните измени да важат
по влезот на Македонија во Европската Унија, во превод да не може да бидат правен инструмент на Бугарија за да не малтретира уздуш и попреку, Пендаровски вели апсолутно нема шанси тоа да се случи, иако и ја би сакал да е тоа така. Тоа е дел од преговарачката рамка за која што по пред година дена Пендаровски... Ама негово е да се бори, ако веќе... Подае негова да се бори. Подбае негова да се бори лани, пред година дена, кога не убедуваше дека е добра преговарачката рамка, а сега кажува дека би сакал нешто да е поразлично од она што го имаме. Значи, што е проблемот? Дали е, значи, ако е ЕУ искрена во тоа, дека само уште ова, имено, и завршена е, така е приказната, тоа така што е проблемот, бидејќи Ковачевски не убедува дека до 2030 ќе бидеме членка во ЕУ. Не ќе влезат за 7 години. Што е проблемот ако влезат за 7 години? Останува меѓутоа другото прашање, кое што повторно мора да се постави пред ЕУ. Што станува со македонците во Бугарија и во Грција? За какви демократски вредности зборуваме? Па нели тоа е разликата помеѓу Западот и Истокот, нели? И самиот кажа преска човековите права. Што правиме? Еве ги има тие луѓе таму. Како ќе ги поставиме тие прашања? Како ќе се решат тие прашања? Изговорот е не бил бугарскиот устав таков, не бил грчкиот устав таков. Само нашиот устав е најподатлив за на секој 3 години. Ние сме единствена држава во светот која што во соседите како Бугарија и Грција, значи имаш територија која што се нарекува Македонија, а нема македонци, освен овие како Караманлис кои што се и грци и македонци, нели? А имаме на пример македонско малцинство во Хрватска со кое што не делат 1000 километри. Тотално е апсурдно. Истовремено, меѓутоа, повторно доаѓаме до тоа. По принципот на проекти, на делење на пари, не знам, како оние 1 000 000 евра за судскиот совет, кој не за што ќе отиде. Ние самите си го создадовме тоа. Затоа за нас, ние самите и ќе се распаднеме, затоа нема да важи член и не е битен за нас член 5 од НАТО. Нас и да сака некој да не нападне, ќе си каже самиот на себе, нема потреба. Нема потреба со овие, само остави ги и самиот себе ќе се распадне. На тема оние кои даваат пари, кажав на тема прогноза на уште еден изборен резултат. Последно прашање, го спомна преска Доналд Трамп. Што мислиш дека ќе се случува ота дебарата, бидејќи она што ќе се случува таму е суштински важно и за тоа како ќе изгледа нашиот живот утреден. Очигледно два различни концепти се овој републиканскиот на Трамп кој што беше актуелен до пред некоја година и ова политиката што ја тера Џо Бајден што е малтене иста како претходниците од ке демократите. Па добро, меѓутоа и во време на Доналд Трамп, токму во време на Доналд Трамп нас се согласувам. Преспанскиот договор, ние сме он си има своја прво прашање е дали ќе биде номиниран од страна на републиканците наспроти гувернерот на Флорида. Меѓутоа, ние сме премали за да се заангажира за нас. Он си води своја битка со тамошната, она што го нарекуваат длабока држава и не сакаше на предмет на лош збор употребив, меѓутоа на прашање како што е Македонија да си создава дополнителни непријатели, бидејќи од Македонија зависи, имаш цела една структура таму во State Department, од која што се залагаше за тоа да се скрши македонското снопче, а не да се врши притисок врз грците или врз бугарите. И зошто да си создава за една Македонија непријатели дополнително наспроти крупните прашања кои што ги има за решавање, така што било какви промени да има во Соединетите држави, нема суштински да се смени се додека ние сме податливи. Се додека ние сме спремни за некаков проект да одработиме, зборувам сега за граѓанското општество, се додека има такви, додека дома ние
не извојуваме победа над тие, никој од надвор за нас нема да се заангажира. Ниту во Брисел, ниту во Вашингтон, бидејќи наспроти нашата податливоста на овој дел кој што е врзан со тие пари и проекти од странство, во Бугарија и во Грција имаш унисонен став во однос на националното прашање и во однос на националното прашање врзано со Македонија. Ова последново ќе препорачам публиката да го свати и како твој совет за крај. Дарко Јаневски, ми беше чест, задоволство, многу питок муабет на тешки теми, меѓутоа задоволство е секогаш да се коментира се со тебе и ти благодарам за гостувањето. Благодарам и јас. Ми беше чест. Фала ви вас што останавте со нас до самиот крај. Ова беше вечерното шоу Саботно издание. Наредна средба закажувам петок по 22:30. До тогаш стандардна процедура. Гледајте, слушајте, размислувајте, анализирајте, излекувајте собствени заклучоци, а не слушајте луѓе како еве на денешниот ден уште еднаш да ги спомнеме Зоран Заев и Никола Димитров. До петок. Добро nek Македонијо. Главата горе.